أسوأ إمام مسلم إمام أحمد وحديث от Хузейфата ибн Ул-Яман ради Аллаху Анху. Дека Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи вассалям рекол: Фуддилет хадихи л-умма аля саири л-умами би салатин. Овој умет е одликуван над останатите умети со три својства. Послушајте ги, драги браќа, кои се тие три особини кои Аллах Азза ва Джелле му ги даде на овој умет, лем јутаха ли не бијун кабле. Не му е даден на ниту еден умет, ниту на еден пејгамбер пред нас. Па вели Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам: Джујлет ил арду мазджида. Аллах Азза ва Джелле направи оваа земја да биде место на кланјање. Порано, поранешните народи, поранешните умети, кога некој од нив сакал да кланја намаз, тогаш морал да кланја намаз само во Божја куќа, само во Божји храм, само во джамија, додека Аллах Азза ва Джелле, како олеснение на овој умет, на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем, прави во джујлет лена ал арду масџида. А нам ни е направена целовкупна земја место за кланјање. Месџид, джамија. Бидејќи месџид потекнува од арапски збор, сеќе да јас джуду месџид. Место каде што се става чело. Значи земјата, каде ќе се најде човекот. Било на нива, на поле, на работно место, може да кланја намаз. Бидејќи Аллах за оджелле ни дал олеснение, и ни ја направил оваа земја место да можеме да кланяме на секое место. Во джујле турбетуха тахурен, а почвата, прашината, земјата ни е направена чиста. Па кога некој од овој умет нема да најде вода, да земе абдес или гусул, тогаш дозволено му е да земе тему, тогаш дозволено му е со чиста земја да земе темум и да кланја намаз. Додека ова не го имало во поранешните умети, ова го немало во другите изминати народи. Потоа продолжува Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем и вели: Ва джујлет суфуфуха ке суфуфу лмалајке. И Аллах направил сафовите на овој умет да сличат како сафовите на мелеките. Што значат овие зборови? Кога верниците, кога джематлиите ќе се поредат во сафови за молитва, за намаз, подредени и исправени во нивната молитва, нивното стоење во молитва, во намаз, сличи како сафовите на мелеките пред нивниот Господар Аллах Азза ва Джелле. Што значи дека и мелеките стојат подредени во сафови пред Аллах Азза ва Джелле. Па и ние кога ќе застанеме во саф, еден до друг збиени, ние застануваме како мелеките. А колку е тоа возвишено, колку е тоа благородно да сличиш на мелек. Бидејќи мелеките се созданија, створени од нур, од светлина, тие се безгрешни, тие се постојано во служба на Аллах Азза ва Джелле. Па затоа, кога ние постиме, сличиме на мелеки, не јадеме, не пиеме, не вршиме интимен однос и постојано сме во ибадет. Бидејќи постои предание кое гласи: Науму соаим ибаде. Дури спиењето на постачот е ибадет. Па затоа, од нас се бара да сличиме на мелеки во она насока со која мелеките се возвишени и благородни созданија кај Аллах Азза ва Джалле. Значи, нашите сафови сличат на сафовите на мелеките пред Аллах Азза ва Джалле.
I treto što mu je dadeno na ovoj umet, što ne mu je dadeno na niti jedan pejgamber pred nas. Veli pejgamber sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wa otitu ajat min ahiri surati al-Bakare. I Allah azza wa jalla mi gi dade posljednite ajete od sure Bekare. Koji se posljednite ajete od sure Bekare? Tije se amen al-Rasulu bima unzile ilaihi mi rabbihi wal mu'minun. Ona što često pati nije i našite imami go učat po džamiji posljednite ajete od sure Bekare, kada Allah azza wa jalla se zakolnuva i vetuva kad faaltu. Gospodaru, nemoj da ne kazniš, Allah veli, nema da ga kaznam. Gospodaru, nemoj da ne optovariš so poveće odgovornosti koji ne možeme da gi podneseme. Allah reče, kad faaltu, vo hadis muslim, vo predanije koje go beleži ima muslim, Allah reče, da, će gustoram toa. Dadeni ni se ajeti, dadeni ni se pofalbi od našeg gospodar, Allah azza wa jalla. Ovoj hadis go beleži ima muslim, i go beleži imam Ahmed vo njegov musnad, a to je vjerodostojno predanje.